И здраво на сите луѓе и добре дојдовте во мојот нов влог. Ај, Велјан, ако се реши да правиш влог, да си идам, бе, брат. Па нормално, луѓе. Е, сега не си одете од видео, тоа се шалев, кога реков да си идам, бе, брат. Не си одете. Денеска снимаме еден многу интересен влог. Како влог, Велјан, што ќе правиш влогот? Дали ќе се бутираш пак? Епа, луѓе, денес одиме на фейк Зимзоленд. Како фейк Зимзоленд, Велјан, дали си ти добар, дали си ти чукнат у главата? Луѓе, одиме на рингишпил во Илинден и таму ќе се возам, не знам што ќе правиме, не знам стварно што ќе правам, на што ќе се возам, на што нема се возам, али ќе бидам таму со Христи, така да секој кој го интересира што ќе се дешава во влогов, нека остане до крај, ќе ви покажам се. Треба да искачам отприлика за едно 20 до 30 минути, така да, луѓе, еве да снимиме колку е сат. Еве колку е сат, да ние имаме онака уште сат и 20 минути за да фатиме тој фамозен автобус на транспорт до Илинден и за назад ќе видите како ќе се вратиме, али нема везе, останете во видео за да видите што ќе се дешава и оставете лајк и субскрајб. И пишете дали сум добро облечен, не знам, некој елек земав доколку застуди дуксер, дека дува ветер, баш поради таа причина. Пари имам, телефон, слушалки, се имам у мене, става, ако со мене, малку ми станува, мислам, со автобуси ваму таму, али нема везе, нема стравење. Утре ден треба камера да носам, бе, брат. Како е, луѓе, дали сте ми добри? Еве сме на железничка, не знам што ќе правиме, чекам еден автобус, а тој автобус е селски автобус до Илинден, така да, не знам. Ме слушате, на капици са капучино. На кавици са. Са капучино. Вау! Лудило е тука, ако не се качиме на тие големите, ништо нема да биде од влакот. Ај ќе видиме, ама мене ми е стравно на коре. Значи, слушајте, луѓе, сега идеме, Кристијан се вози на лод, затоа што мене ми е страв. Иде најако, иде најако, бре. Ќе го снимам и од кај мене, ќе го снимам од него и тоа е тоа. Ајде, со Господ. Со Господ напред, дечки. Идеме. Жал ќе одиме, луѓе, ми е жал да не се и сам така. Дој, ајде, ќе одиме. Ама мене ми е страв, брат, ја не идам. Не, не, не. Следна година. Adiós, amigo! Колку му е страв, брат, ќе чека овде 5 дена, ќе чека, нема никој, гледај. Кристијан, ќе го гледаш видео, брат. Ја ти се извинувам, сега ќе си одам ваму. Поздрав, брат. Ќе ме видиш на друго место, ајде. Го пушта до таму, брат. Што му викаат, ќе дојдат луѓе, не мора да се пушти. Му се собра луѓе, ајде, ајде, добро, ќе тргне. Како му е, ако му падне телефонот, леле, леле, леле. Отиде, брат. Ова ја нема да бидам горе, така да, брат. Чим ова тука го преживеав, ова вика дека не било страшно, ова било повеќе страшно. Чим ова тука го преживеав, значи ова нема да биде страшно, така да опуштено сега више немам страв од ништо. Тој ете хейтери да ве тепам. Се наведна ни шалката од него. Готово, од мене ќе пропадне се после. Ау, брат. Отиде во вис, готово, готово. Му е страв. И да слушнеме како беше. Ништо не беше страшно. Најако, мислам, по авион дали е. Кај ќе идеш, брат? А, сега ќе идам на ова Рзелова, значи бидам Pink Panther, жена, girl, Barbie. Океј. А да идеш, брат, затоа што ќе пуштат. Ајде, сега со другар ми ќе идеме, така да. Па и Su mi sitnice ko na roli u kristali. Ау, брат. Ајде. Луѓе, тука можам да го одјавам Илинден влогов. Мислам, нема да го одјавам тука, него ќе го одјавам дома, али за сега тоа е тоа. Сега треба да се враќаме дома со татко му на Христи, така да ује се гледаме можеби во кола со таймлепс или дома директ. Поздрав. И добро, луѓе, тука би го завршил овој влог. Фала ви од се срце што доколку сте го догледале. И за да знам дека повеќе ги гледате моите видеа, сакам секој, значи, ќе ставам рандом низ видеава некој зборче, тој што ќе опише коментар, исто така и да остави некој коментар и зборот згора на тоа, ќе знам дека ги гледа моите видеа и можеби во иднина ќе се зголеми шансата за некаков giveaway тој да учествува, затоа што многу ми значи во моментално време да ми ги гледате видеата што повише, така да ако ми текнува цело време ќе го правиме ова, нема на што, зошто не го правам, затоа што мислам дека е фер и коректно да ме испоштувате и вие да го гледате видеото до крај, затоа што стварно се трудам, еве гледате. Ова е процентот тоа како изгледа еден проект каде што не сум потруден толку многу, значи процент, не е ова нешто да, значи процент, луѓе. Знаете сами дека моите видеа се трудам да изгледаат што поубаво и подотерани, но ова видео стварно не може затоа што имам обврски околу школата. Знаете, крај на година и се тоа. Не е крај на година, али оценки треба да се зголемат, да се поправат, така да зборот за ова видео нека биде ранец, така што ќе знам дека ги гледате моите видеа. Пишувајте ранец во коментари и фала што го гледавте ова видео. Се надевам дека ви се допадна. Останете со мене и ние се гледаме во наредното видео. Се надевам многу наскоро затоа што сум многу нередовен, ама ќе пробам.